Почитувани, за жал кога се емитуваше ова радиопрограма која, како и секоја друга, ја емитуваме директно преку етерот, со аудиото имавме технички проблем кога се водеше во живо, иако техничарот се трудеше да го поправи сето тоа, но не успеа. Но би ве замолила да ја слушате емисијата до крај, зашто навистина има интересни работи, а со тоа се надевам дека ќе се разонодите со ова програма за кој предходно ви се извинувам. Enjoy the show! Зборува Глас од Македонија. Емисија што допира до сите наши сонародници ширум светот. Добро вечер, почитувани слушатели. Ви се јавуваме со радиопрограмата Глас од Македонија, што се митува секоја недела од 6 до 7 часот на вечер, преку етерот на радиостаницата CMR на Бранова должина 101.3 FM. Ова радиопрограма за овој час нека ви пренесе со мислите во вашата прва трговина Македонија, во земјата на Слонцето и градината на Рајот. Нека топло допре зборот и песната македонска во вашиот дом, а вие бидете секогаш дел од нас, за да и ние бидеме вечно со вас. Па, пријатна разонода со вашиот уредник водител, Драгица Делчевска. Вечер да повторно ќе доверуваме со вас, почитувани слушатели, со радиопрограмата на Глас од Македонија, во која ќе ви презентираме новини од Македонија, мој коментар на неделата, а за вечерва во рубриката Профил ќе го откриеме ликот на Силбија Николовска Манголабнан, но не можеме да ја изоставиме нашата македонска песна. Токму затоа да ги разиграме вашите срца со старата народна песна «Дамај ме, мила мамо». Уште еднаш пријатна разонода.
управата на Църковната община Свети Климент Охридски, съпредседателът Влади Димитриевски, ве повикува во неделните празници, недели на богослужба и празничните богослужби от Десницата от утрото, како што вневила и голема Богородица, а за вашите семейни радости на разполагане ви стоят трите реномирани сали. Телефонот е 416-421-7451. Исто така, кога зборуваме за празникот Света Богородица, што е на 28 август, односно идната недела, женската секција од ова Црковна општина Свети Климент Охридски ќе дава ручек. Тоа е недела за празникот Света Богородица. Но пред тоа пензионерското друштво го Седелце ве повикува на денешниот ручек секој четврток од 12 часот на пладне. Помогнете радиопрограмата Глас на Македонија. Вашата поддршка ќе овозможи било со донација, реклами, честитки и слично да продолжи да се митува и понатаму да биде дел од вас ова радиопрограма. Емисијата на Глас од Македонија можете да ја слушате и на YouTube, ако отворите на Да Војсо Македонија, каде можете да кликнете на subscriber, со тоа ја поддржувате и самата радиопрограма. Фирмата Недан Тим, реалистет, специалисти за продавање или купување на куќи. Дека е тоа така, докажува нивната успешна 15-годишна пракса во бизнесот, било за куќи, фарми, бизнеси, но и специалисти, за да ви овозможат на највисен начин да добиете моргич доколку ви е потребен. Затоа, за реновирање, лисинг, купување или продавање на вашиот неподвижен имот, препуштете го тоа до Васко Недановски од Недан Тимот. Телефонот е 647-333-9628 или 905-877-8262. Дали сакате да купите ауто од или да листате од марката Volkswagen, или пак ви треба поправка на вашата кола, или пак некој дел? Тука меѓу вас е нашиот сонародник Васло Кајчевски со телефон 416-725-6335. Квалитетот на колата од марката Volkswagen е познат и загарантиран на целиот свет, а со тоа и квалитетниот сервис и за полна цена, што го прави Васил Кајчевски. Телефонот е 416-725-6335. А сега да одиме со рубриката и го откриеме ликот на нашата сонародничка Силвија Николовска. На 11 километри од градот Битола во Пелагониската рамнина се наоѓа селото Новаци со 580 метри надморска височина, а низ која тече Синевриската река. Ова село, кое е општина на 41 село кои гравитираат во општината Новаци, каде 34 се рамнински села, а 7 рископланински села, а во која општина се трите централи на рек Битола, рудникот за јаглен, Смодол, но има и наоѓалишта на минерална вода, а исто така на песок, чакал и кварц. Познато во историјата Новаци во Отоманската империја со првата и втората Мариовска буна, Балканските војни со Солунскиот фронт и Првата светска војна на Кајмакчалан, всушност многу трауми се поминати тука, така да општината Новаци е наречена и како гробница на тие битки во која загинаа илјадници македонци и од страна на Антантата, но и од другата страна, а за сето тоа е запишано од француски историчари. Заштитник на селото Новаци е Свети Атанас, што и нивна селска слава. Инаку селото се занимава со земјоделие, но најмногу со пчелите и жито, но и бостан. Од ова село, како и од многу други села во Македонија, иселени се во прекоокеанските земји како Канада, Америка и Австралија, но во последно време и во европските држави.
Во ова битолско село Новаци родена е мајката Јагода на нашата сонародничка Силвија Николовска Магнулабнан, а таткото Крис во село Подмосани Ресинско, за кој село зборувавме во една од изминатите наши емисии. Силва е родена во Торонто во 1973 година, керка единица на незините родители Крис и Јагода Николовски од село Подмочани Ресинско. Уште како мало девојче во неа се забележуваше љубовта кон книгата, која веќе го гледаме и незиниот резултат. Завршувајќи го средното образование, се запиша за legal assistant, но прекина, зашто повеќе Силвија ја интересираше математиката, односно економијата, што дипломира како certified financial planner, за да денес работи помагајќи на клиентите да им се олесни животот во нивните пенсионерски години, материјално, а исто така помага за инвестирање и за други работи. 1998 година стапува во брак со нејзиниот сакан Рицо, добивајќи се со три рожби – Фидела, Кристијан и Александер. Yeah.
Ника Манголавнан, познавајќи ја уште од 5-6 годишно дете, срамежливо, со тилу глаш, а морам да кажам, иако едно дете или единица на Криси Јагода Николовски, но воспитано, паметно, со успеси во училиштето, просто да ја се воскитуваш на самата неја. Интересно, но уште повеќе важно е да се спомне дека нејзините родители кои беа редовни и активни членови, па и во управите на Црковната општина Свети Климент Охридски и во женската секција, ја активираа во македонската земјица и самата Силвија. Varda su mi nosi, nije ko
Поезија, како карактер на човек, е жена со големи квалитети. Помага она што може и онаму каде што мисли, меѓу која и радио часот гласи Македонија. Знае да почитува, иако е родина во Канада, со смирен глас ја растејува низината позитивна енергија кај секого. Така да таа се дел од низина, тоа се дел од низините особини на карактерот, кои веројатно ги наследила од нејзините родители, но како што реков, и патриархалното воспитување причина за да ова наша бизнисменка биде почитувана и меѓу роднини пријатели, но и на работното место од нејзините колеги, а уште повеќе стручноста во работата, нејзината професионалност, но пред се искреноста што ја дава пред нејзините муштери и клиенти, го осветлува нејзиното лице. Иако е омажена за маж од друга националност, Силвија Николовска го почитува коренот на нејзиниот сопруг Рицо, но не може да го запостави и македонството. Таа своите деца, посебно пак нејзините родители, кои ги одгајува со песни, со приказни, историја, историски настани за Македонија, своите внучиња, тоа го прават Крис и Јагода Николовски. Силвија Николовска Мангулабнан, жена која е со големи квалитети, а скромна и народна, поточно едноставна жена. Я знаю, что я готов.
следиме новините од Македонија. Последни вести и денеска добро вечер. Обвинителката Вилма Рускочка поднесе жалба за одлуката за нејзина суспензија до Советот на јавни обвинители. Не откри што навела во жалбата, но уверена е дека со жалбата ги побива наводите во решението. Рускочка рече дека суспензијата ја смета како суспензија на правото и правдата. Та изјави дека при претресот во финансиска, обвинителството не нашло докази по кривичната пријава. И оти тоа било повод да побараат предмети на кои што работеле во финансиска, а доставени им биле околу 30 такви предмети. Од финансиска во Плавнето ги демандираа нејзините изјави во однос на побараните предмети од управата. Оттаму велат дека од нив биле барани сите анонимни кривични пријави од 2018 година до сега, а не конкретни предмети. Велат дека имаат подготвено предмети за да им ги предадат на обвинителството, но чекаат повратна информација кај кој надлежен обвинител да им ги испратат предметите. Прво сакам да изјавам дека ова не го сметам за суспензија на Вилма Рускочка. Ова го сметам на водите во решението. Рускочка рече дека суспензијата ја смета како суспензија на правото и правдата. Та изјави дека при претресот во финансиска, обвинителството не нашло докази по кривичната пријава. И оти тоа било повод да побараат предмети на кои што работеле во финансиска, а доставени им биле околу 30 такви предмети. Од финансиска во Плавнето ги демантираа нејзините изјави во однос на побараните предмети од управата. Оттаму велат дека од нив биле барани сите анонимни кривични пријави од 2018 година до сега, а не конкретни предмети. Велат дека имаат подготвено предмети за да им ги предадат на обвинителството, но чекаат повратна информација кај кој надлежен обвинител да им ги испратат предметите. Прво сакам да изјавам дека ова не го сметам за суспензија на Вилма Рускочка. Ова го сметам за суспензија на правото и суспендирање на правдата. Без разлика што имаше сообщение дека предметите ќе продолжат со несмален интензитет, после ова мене што ми се случи, не верувам дека било кој колега сериозно ќе продолжи да постапува по истите. Министерот за надворешни работи на Бугарија Николај Милков смета дека сега е шансата да се решат проблемите меѓу Македонија и Бугарија, кои, како што вели, постојат со деценији. Тој порача дека внимателно следат како обвинителството ја истражува регистрацијата на бугарските здруженија. Андријана Лазов. Би требало да бидат използвани за репресивни цели и ние се нуждаем од многу пояснения во това отношение од нашите македонски партньори. Во моментот следим ситуацијата с повишено внимание и подаваме сигнали, че треба да се воздржаме од практики од миналото. Стотина македонски научници и истражувачи, членови на МАНО, универзитетски професори по историја и македонски јазик, со индигнација ги офрлаат препораките што пред неколку дена ги објави Заедничката комисија за историја. Попишаните по изјавата, меѓу кои и академиците Катича Ќујавкова, Љупчо Коцарев, професорките Ачковска и Улчар, велат дека препораките ја ревидираат македонската, но и регионалната историја, на начин кој што има политички претекст, поради што отстапува од принципот на научност и етичност. Тие посочуваат дека таквите препораки ги сметат за ништовни и нерелевантни за научно-истражувачката работа. Историчарот Петар Тодоров, кој е еден од членовите на македонскиот тим од Комисијата за историја, смета дека изјавите на триумфализам кај дел од бугарските историчари само можат да и наштетат на работата на Комисијата. Во денешното гостување во Жешко-политичко лето, тој категорично ги отфрла наводите дека во препораките прифатиле дека цар Самуел е бугарски цар. Напротив, не кажуваме дека бугарски цар затоа наведно се избегнува користењето на придавката бугарски конжул се не само во таа препорака за заедничко чистување, туку и во сите препораки.
се повикуваме на нашето доминантно толкување во светската наука, која го осврва тоа толкување дека това само български цар во смисла на етничко значение, дека те етнички бугари. Како што кажуваат и самите македонски историчари, кои се, кои го работат ова, инако ние се повикувавме во кога ги работевме овие препораки, во изворите и во литературата тој се именува дека е цар на Бугарско царство и дека ги продолжува тие традиции на Бугарското царство, кое предходно било уништено од Византи. По вчерашните најави стигна и официјална потврда. Охридскиот маратон ќе се одржи на 10 или 11 септември. Агенцијата за млади и спорт со 10.000 евра за наградниот фонд и Општина Охрид со 2 милиона денари за организацијски трошоци ќе финансираат манифестацијата. Маратонот кој што вообичаено се одржува на крајот од август, годинава ќе се одржи на 10 или 11 септември. На трката се очекува да настапат 20 пливачи. И додека нашите корумпирани владини пратеници уништуваат се што е македонско, затоа пак странци од други држави го шират македонското име. Меѓу нив е и турската интерпретаторка од Измир, Гамзе Матрачи, која ќе се представи со убавата песна «Твоите очи, Лено Мори».
последните минути да ги искористиме со мојот коментар на неделата. Македонските историчари кои беа во Македонско-татарската или Вулгарска комисија, не можам да бидам убедена дека нив ги родила мајка Македонка, зашто ако беше така, тие така наречени македонски историчари на чело со Драги Георгиев, немаше толку лесно да го дадат најмилото, несаканото, историјата, јазикот и се што е македонско. Тие така наречени македонски историчари кои ги пуштија во вода славните македонци Кирил и Методи, Климент и Наум, цар Самуил и Тајгосе Велче, веројатно кога седеа на маса со татарските или бугарските историчари, умот им беше што побрзо да се реши овој проблем, за да нивните джепови ги наполнат со по 260 илјади евра, а не се свесни дека тие пари се на народот, а не на апашите од владата. Дека тие пари ќе бидат проколнати од честниот македонски народ до овие наши сребролюбци кои гледат само из призма на пари. Таа катастрофална банда владеачка, мислејќи дека Господ го фатија забрада, тие исти кои мислат дека западните дивјаци од така наречената Европска Унија, заедно со Англија, Америка и НАТО, со длабоката држава, дека им го крепат грбот, но чисто се излажени. Зашто истите ќе им закачат нож толку длабоко што не ќе знаат нити каде се, нити пак да си го знаат нивното смрдено име што го носат. Бике на македонскиот народ му е сосема јасно дека она што го прави Западот врз се што е македонско, не можам да го наречам грешка, зашто таа е нивна долгогодишна стратегија врз уништување на македонството и православието. Таа е како едно огромно, големо дрво кое раѓа отровни плодови за да го уништат македонскиот род, а со нивната цинична насмевка или божен сожалување за се што ни се прави ни користат нашите слепци од Македонија, политичарите од владеачката што е, за да еден ден кога ќе ги судиме да бидат божени со чисти раце. Знаеме дека назад времето не можеме да го вратиме, но едно ќе речам. Како што свадба не може без музика, без оро и песна да биде, или пак во домот, во бракот, некогаш не може да биде само всет подмазано, што викаме, мора да има и понекоја кавга или расправија. Така да и ние македонците може би се расправаме, некогаш и со повисок тон, но како што велеше мојот покоен татко, сревата во стомакот се карат, но кој ќе бидат, пак се заедно. Така и ние да бидеме исто како и сревата во нашиот стомак, зашто нас сите едно нешто не држи. Македонија. Нема нити еден човек на светот без кусури, но кога се работи за македонството, за македонското име, мораме да одиме со љубовта кон Македонија, да одиме напред со верата за Македонија, да одиме напред со надежта за подобра иднина на се што е македонско. Зашто Македонија и името македонско е една музика која со Бога напред ќе се бориме да се слуша непрекидно, а таа музика е Македонија и нејзина ни од најсреќен ден на обединување, а тоа и ќе биде. А гледајќи ја среќна и обединета таа наша Македонија со сите нејзини делови, ние тогаш македонците ќе бидеме уште посилни. Затоа, мој македонски народе, не предавај се и само напред за конечна победа на Македонија и македонството.
последните минути, 9 минути и пол да ги изкористиме со уште еден сплет на песни, но затоа пак ќе завршиме и со убаво македонско оро. А со тоа всушност ја и завршуваме нашата вечерешна емисија. Благодарно за вашето ценето внимание, а ние од студиото ви посакуваме пријатна седмица со добра мисла и со желба да не слушате идната недела на истава бранова должина 101.3 FM од 6 часот на вечер, кога ќе го откриеме ликот на брачниот пар Ставре и Невена Костовски. Истовремено пак слушајте предходно, значи во петок од 8 часот на вечер, сите вие кои имате пристап на YouTube од 8 часот на вечер и отворите на Давос од Македонија, каде даваме уште една емисија на Радио Часот Глас од Македонија. Драгица Белсиска ви посакува добра ноќ и пријатен сон, но пред се идната недела поведете во сите македонски православни цркви од 10 часот утро по наземска богослужба. Добра ноќ, почитувани слушатели.
Thank you.